Ai, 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 što mi je so kosao. Moment, samo se sredo. Ne je platena reklama, samo da si ja namestam kosao, pošao mi je ko... Justin Bieber najodošite momenti. Šta malo se. Okej, okej. Ne je premnogo lošo, ne je ni premnogo dobro. Okej, okay. Днеска имаме за јадење Oreos, а овие се бели, имаат многу боље вкус од обичните. Не сум расист, не го имам стварно многу по-добар вкус од обичните Oreos. Кој ли сакал Oreo да ми се спонзори? Мартин брат има уште у фрижидер, ако гледаш видео, а ако нема уште у фрижидер, значи дека сум глизал. Ова е уствари многу тешко да се отвори. Сега. Ова е као сладолет, ама не е сладолет, не знам што е, многу е вкусно. Мартин брат, и ова беше за тебе, ама не може да брат, многу ми е вкусно, не можам да го оставам толку така да не го јадам. Ова има предобар вкус. Ако не беше сакаш, слободно пишете ми. Имам место тука, ако сакате на гости да дојдете, ќе пробате се што не сте пробале цел живот. Косао ми уште лом, ама нема везе. Добро утро, чужиња! Како сте? Малце погласно, не ве слуша. А, добри сте? Добро, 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 добри сте, добро, ке. Добро, дојдовте во уште едно видео на мојот канал, дечки. Извинете што ме немаше неколку дена, малце не може да снимам. Нема време. Шала на страна, дечки, се враќаме повторно од викендов, ке снимаме редовно. Обавезно, мамете субскрајб на... на најакиот, на најаката заедница на YouTube Македонија, Джуджињата, затоа што заедно сме најаки. Али кој што можете да видите според насловот, денеска ќе гледаме многу, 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 многу ретартиран цртан. Да, скоро колку мен. Така да го најдов каналот на YouTube, кај што се фул цртаните и кратки цртани се со многу, не знам, зезнати се многу. Сега ќе ги видите така да, ако ви се свиѓа видеото, што не обичате да го доставите лайк, мамнете го и subscribe топчето и дзвончето за него, стиснете го. Обавезно следете ме на Инстаграм. Да ставиме се душалки и може да почнеме. Окей, Кинко. Ја утепова смезик, нема сама се утепова, нема везе. Зова ви спорен дека се много ретардираницата, ведички така да... Много ги сакам тата не е последно, а не дала само ви ги гледам, значи не можам. Ајде да продолжиме да не ве задржувам. Добро. Mm.
Ой. Bungee jumping. Какъв скок беше невър за ляне, нормален. Упс! Деса! Много се зезнат и не знам какво да го кажем, какво. Много има зезнат пресорт на растаните. Плод туис, че се вика. И най-често умират, най-често умират и това много ви се свиѓа. Не знам защо, много е крипи, ама много ви се свиѓа, кога умират дуѓето. Не знам защо и не ме прашувате защо. Скулптор. Уи, найс. Майоничен го тръгна. Добър е, добър. И тоа е добро се поврзува со предходните. Ла. Зве. Градене мост. Абе, не се тестира така мост, дали е добър или не, ама ако сакаш да се жертвуваш свободно. Ти да се чели ето? Нема везе. О, майко миладички, овие цртави се стварно, стварно ненормално смешни. Не можам. Има премногу добри пресвртници во настаните, така да се премногу смешни, барем за мене, може да вас не ви се толку смешни, ама мене ви се
много смешни. Ако и вас ви беа смешни, да, много ми е драго. И оставяйте лайк на видео обавезно. Ако не ви се свидеше, ми е гай да оставяйте лайк на видео обавезно. Во предходното видео исто така ви кажам да коментирате хештег Лузна и го ја коментирате. Поздравот иде кај Михаела Ристевска. Фала ти многу, Михаела, што го гледаше предходното видео до кај што коментираше. Доколку сакаш ти да бидеш поздравен во наредно видео, доле иди во коментарите, скролни надоле, коментирај, што да коментираш, коментирај хештег ретардиран цртан и еден од тие што ќе коментираат ретардиран цртан ќе биде поздравен во следното видео што ќе искочи на мојот канал. И тоа е тоа, дечки. Заследете ме на Инстаграм, сабскрајбнете обвезно, оставете лайкче. И со така се надевам дека сте насмејани, пошто ако не сте, искочете надвор, направите нешто што ќе ви стави насмевка на лицето. А до тоа, дечки, се гледаме у следното видео. Peace!